приказната станува реалност. Пред 20 години, на драматичен повик од Сараево, зближивме бегалците од Босни и Херцеговина, не бехме ниту формирани како неформална група на граѓани, решивме да ја пружиме тогашната југословенска солидарност и после 20 дена се формивме официјално како Сдружение на граѓани, а 7 години водевме грижа за децата на бегалците погодени од војната, но веднаш по нашето формирање се зафатиме со многу сериозни активности како што е СОС телефон за деца и млади, бесплатна правна служба, детски работници, а промовиравме отварање на дневен центар за деца на улица, потоа водевме грижа во сите кампови кај што беа згрижени децата бегалци од Косово, па потоа конфликтот 2001 отворивме единствена граѓанска организација прифатилиште, изгриживме деца, родители привремено раселени од Арачиново, ни се родија три бебиња, Александар, Никола и Марија. Започваме со активности мировно образование, го подигнавме прагот на нетолерантност кон педофилијата, сексуалната злоупотреба, родовско навењето. Проговоривме за невидливи деца, деца кои не се евидентирани во извод од матична книга на родените. Проговоривме за тоа колку деца не се вклучени во воспитно-образовниот процес. Проговоривме за тоа колку е травматично едно дете да не биде вклучено во училиште. Едноставно многу, многу проблеми ги отворивме. Не само што ги отворивме, не само што бевме гласни, би рекол на некој начин и коректор или дежурна совест на општеството, туку се зафативме и директно за директна помош заштита на децата во Македонија. Секако даваме придонес и извештај до Комитетот за правата на детето каква е состојбата, се со цел да вршиме притисок на институциите да бидат поефикасни, помобилни, затоа што мора да разберат дека не сите родители се одговорни, не секој родител има капацитет соодветно да го воспитува и се грижи со своето дете, едноставно државните институции заедно со граѓанските организации и медиумите мора да бидат поактивни и помобилни во однос на заштита на правата на децата во Македонија. Има ли некои статистички податоци кои деца нашето во вас? Податоците се бројни. Да. 60.000 деца водевме грижа за босанската криза. Потоа знаете 300.000 од Косово дојдоа во Македонија. Ние катадневно бевме во сите кампови. Стенкот 72, Радуша, Чегрене, Непроштено, Бојане и да не ги набројувам. Имаше околу 2-2.500 внатрешно раселени лица. Над 18.000 деца се јавија на нашиот SOS телефон. Над 1.000 волонтери поминале во детска амбасада кои дале свој конкретен придонес во нашата работа. Бројките се големи, но овој свечен јубилеј го користиме повеќе да направиме резиме и затоа ве поканувам да го погледнете нашиот документарен филм. Ке следува и долга верзија на документарниот филм, се со намера да оставиме печат за овие две декади, две децени, 20 години во Македонија како организација која е на првата линија, би рекол, на одбрана на правата на деца. Па сигурно дека пред 20 години кога се формира првата детска амбасада во светот Меѓаши, беше една многу стресна и многу трагична година кога почнаа војните во Југославија, кога огромен број на бегалци дојдоа овдека, кога Гордана и Драги Змијанац го пуштија првиот апел за помош на првите бегалци што дојдоа, и кога 3-4 години целата своја енергија, целиот свој ангажман го посветивне на тие бегалци кај што имаше неверојатно трагични, страшни и потресни судбини, но за среќа и за сепак добро на народите од бивша Југославија војните престанаа, така да детската амбасада можеше да се заврти кон она што е битно за децата, а тоа е да се посвети на тие детски права, на образованието, на родителските грижи и се она што е врзано со децата. Мислам дека не случајно детската амбасада веќе трета година поред е прва на листата на доверба
кај граѓаните на Македонија затоа што со својата работа и со своето постоење го оправдавме овој рейтинг. Шта е толку седно по цела организација? Значи ли тоа дека постојано функционира по статуцији кога од земјава поведето има зборато, па ете, со сведува кога ќе помогна Не, значи детската амбасада е сепак невладина организација и таа е да речам на некој начин совеста на општеството, значи за одредени прашања кои што се поврзани со децата. Државата, општеството си има свои институции, си има свои свој системи, закони. Меѓутоа, ние како невладина организација, како организација која се грижи за правата на децата, секогаш сме тука и спремни да укажеме за разни девијантни појави, за тоа што се уште има 18.000 неписмени, мислам деца кои што не одат на училиште, дека има повеќе од 3.000 деца кои што се на улица и дека секојдневно се случуваат такви невероватни приказни што ги добиваме и преку нашиот SOS телефон, но и што се случуваат во општеството за кој што мораме да реагираме и тоа ја гради довербата кај граѓаните на